Бегатон плочки се поставени на две улици во селото Вруток. Оваа инвестиција е со вкупна вредност од 37 милијади евра. Јавното предпријатие Комуналец и Општина Гостивар заеднички инвестираа во изградба на нов паркинг, каде ќе може да се паркираат 60 возила. Вкупната инвестиција е во висина од 50 илјади евра, а претходно беше поставено и ново јавно осветлување.